Инсулин нема. Пациентите со диабет разменуваат пенкала по социјалните мрежи. Хроничниот недостиг трае во последниве два месеци. Диабетичарите стравуваат бидејќи се трошат последните резерви, особено во поголемите градови. Овие две-три недели немаме инсулин или се појавува во помали количини и почва се појавува мала паника, грижа, страв, што се случува време на пандемија. И почнавме меѓу нас да разменуваме тие што имаме резерва или имаат резерва со овие што им недостасува под по едно по две пенкала или една две вијали. За недостигот на инсулин реагираат и од Сдруженијето Гликоза од Струмица. Следните 2-3 месеца има недостаток на брзи инсулини, како апидра и некои слични на неа. И тие се многу битни за диабетичарите од тип 1, бидејќи со животно загрозувачки карактер. Па ние преко Сдруженијата имаме мрежа и кој има некој вишок пенкал си делат натам на ама. Од Струмичката болница тврда дека имало инсулин за сите диабетичари и нема простор за паника кај пациентите. Диабетичарите бараат од Министерството за здравство правилна распределба на инсулинот и зголемување на резервните дози во аптеките. Од Министерството за здравство пак се правдаат дека застојот од последната порачка е поради зголемената побарувачка на месечно ниво. Инсулинот Новорапид од утре ќе биде достапен во аптеките каде што граѓаните го набавуваа и досега. Од понеделник и Новомикс ќе добие нова достава по нарачка. Во нашата земја моментално нема официјален регистар на лица со диабетес. Според Сојузот на диабетичари во нашата земја има 125.000 лица кои што страдаат од диабетес, од кои 500 се деца и адолесценти. Бројот на пациенти кои што примаат инсулинска терапија изнесува 45.000 лица.